дека секогаш се чека последниот рок, докажува и податокот дека само тројца такси превозници се пријавиле за посетување обука и полагање на испитот за добивање сертификат за автотакси возач. Таквите обуки во Кочани ги спроведува Автомотодруштвото Лопен и Средното општинско училиште Гоше Викентиев. Иако рокот за пријавување истекува на 13 октомври, во училиштето нема пријавено ниту еден такси превозник за посетување на обуката, а во АМД Лопен само тројца. До сега се уште немаме пријавено таксисти, очекуваме тоа да се случи во рокот кој преостанува, за да може успешно да се формират групите и да се определат термините за држење на истите обуки. Според правилникот за постапката и програмата за полагање на испитот за добивање сертификат за автотакси возач, секој такси превозник треба до крајот на годината да го поседува тој сертификат. Во спротивно, нема да може да ја извршува дејноста автотакси превозник. По завршување на таа обука, потребно е автотакси возачите да полагат испит со кој ќе се стекнат со сертификат. Но услов за полагање на испитот е претходно да завршат обука која ќе се организира во нашето училиште. Значи, во нашето училиште веќе постои обука за полагање на автошкола, постојат услови за изведување на еден ваков тип на обука, значи просторни и кадровски, и сите други услови ги исполнува нашето училиште. Во самата обука се опфатени неколку поглавја, значи познавање на градот Кочани, прописи кои регулират безбедноста на сообраќајот на патиштата, превоз во патниот сообраќај и такси превозот и превоз на патници. Цената на обуката без полагањето на испитот и во средното Гоша Викентиев и во Лопен изнесува 2100 денари. Канал 8 ги консултираше и такси компаниите во градот, откаде рекоа дека се запознаени со тоа дека треба да посетуваат обука, како и изучување на англиски јазик, но дека, како и обично, секогаш се чека последниот рок за пријавување. Одредени компании тоа го сметаат како непотребно земање на пари од таксистите, но мора да се пријават, оти така налага законот. Инаку, тестот за полагање на испитот, откако ќе се заврши со обуката, се состои од 45 прашања од тематските области, на кои одговорот се дава со заокружување на точниот од трите можни одговори. Успехот на кандидатот го оценува комисија со оценка дали положил или не. Испитот го положил оној кандидат кој постигнал најмалку 60% од вкупниот број на предвидени позитивни поени. Кандидатот кој не го положил може повторно да се пријави за полагање на испитот, но не порано од 30 дена од денот на претходното полагање. На кандидатот кој положил му се издава уверение за положен испит за автотакси возач.